Овозрасните љубители на фудбалот и навивачи на Вардар од овие слики може да ги фати само носталгија. Ова се моменти кога на градскиот стадион во Скопје гостуваат Црвена Ѕвезда и Партизан. Но пред 15 години на градски беше празник за очи да се гледа едно финале од Купот на Македонија. Најчесто се судруваа најголемите ривали Вардар и Пелистер, а градски блескаше во црвено-црна боја. Но од најтрофениот македонски фудбалски тим остана само името. Многу раководства се сменија, а никој од нив не го исполни ветеното. Тренерите како доаѓаат, така си заминуваат, а играчите се без мотиви, а честопати не зимаат ниту плати. Комитите велат дека раководните луѓе во Вардар кои постојано се менуваат, сакаат само да профитираат. Секогаш кога ќе се јави некој човек кој сака да уложи во фудбалот или сака да сака да допринесе нешто за клубот, тогаш се наоѓаат така наречени љубители на Вардар. А всушност се луѓе кои сакаат да чепнат нешто од колачот. Тогаш Вардар имаше една јака екипа, добра екипа, знаеме дека го освои и првото место 87 година. Тогаш сепак се правеа намештаљки некои, меѓутоа не како што се прават сега. Сега однапред се знае кој ќе виде прв, кој втор, кој ќе иде во Европа, кој до година, кој на кого ќе му пушти. Значи, целиот проблем е до раководствата на клубовите. Значи, не улажуваат со мали пари, сакаат да излезат во Европа, после да наместат една утакмица у предквалификации и да си ги вратат парите што ги уложили. Значи... Пред една недела во Вардар беше представено и новото раководство, а комитите се надеваат дека Вардар ќе се врати на врвот на табелата. Ние сакаме само Вардар да си го добие заслуженото место. Значи, односно, секоја година да за титула да се бори. 2003 беше годината кога Вардар последен пат играше пред полни трибини. Најпрво во квалификациите за Лигата на шампионите против Спарта Прага, а потоа во Купот на УЕФА против силната Рома. Од тогаш па наму, на градски има повеќе редари отколку публика. Се надеваме дека новоизградениот градски нема да биде бадијал, а во него ќе се игра и навива како во старите добри времиња. Ново раководство, нов тренер и нови засилувања. Со желба дека Вардар ќе почне да пишува нова, уште поуспешна спортска историја.